Пијаното Безендорфер, тешко половина тон, кое пред две децении бизнисменот Трифун Костовски го донираше за Фестивалот на класична музика Интерфест во Битола, од Битолскиот музеј со кран е пренесено во концертната сала во обновениот Офицерски дом. Токму со пренесувањето на пијаното, на концертното пијано Безендорфер, оваа сала ја добива својата вистинска душа, бидејќи на некој начин си одговараат и по квалитет, и по она што значи музика, акустика, значи сето она што и треба на Битола. Можеби го добиваше со други сали, меѓутоа оваа сала е душата на концертите за нашиот град. За пренесување на пијаното беше ангажирана професионална фирма, а откако ќе се прилагоди на новите услови, ќе биде подготвено и за првиот концерт. Од Културниот информативен центар, во чија надлежност е Офицерскиот дом, не откриваат кога ќе се случи, но велат дека се преговара со познат пијанист. Самиот зафат, така, подигање со кранови, ставање преку прозор, значи, скалите се така изведени во Офицерскиот дом, се кружни и не, значи, самата димензија на пијаното не дозволуваше да биде качувано со тие посебни инструменти кои што се за качување по скали. Тоа ни беше гарантирано дека, значи, дека ќе биде успешно направено и еве, за среќа, така и се случи. Во рамките на програмата за оваа година се најавуваат повеќе настани кои ќе се одржат во Офицерскиот дом, возобновување на Фестивалот на серенадата, голем број концерти, настапи на културно-уметнички друштва, но и ентериерно опремување, градска соба, изложби и постојани поставки. Ќе биде поставена музејска поставка на современа битолска уметност. Веќе сме во преговори со сите уметници во градот, сите членови на Друштво на ликовни уметници. Веќе имаме одговор, можам да ви кажам, некаде повеќе од 20. Многу не радува што веќе и од оние уметници кои што се починати, дали сега брзо или одамна, имаме одговор од нивните наследници дека ќе отстапат дела за таа збирка. Тука се наследниците на Борислав Трајковски, што многу ни значи, на Илија Кочовски и бројни, значи, другите актуелни, да речам, и навистина етаблирани уметници. Офицерскиот дом во Битола е обновен со европски пари, пуштен е во употреба лани во ноември, а сега овој исклучително значаен објект од историјата на Битола добива и своја намена како куќа на културата.